Ние генерално го кажавме нашиот став дека нема никаква потреба, ниту оправданост од зголемување на даноците. Препораката, нели, која што со половина уста и академици ја дадоа пред некој ден и, нели, заедно со она препорака за зголемување на даноците, беше да се штеди, односно да не се троши на неесенцијални расходи во буџетот. Секое зголемување на даноците во ваква состојба, кога економијата треба да се поддржи, како никогаш досега, значи удар врз економијата и нема да донесе ништо добро. Така што мислам дека овој проблемот со јавниот долг треба да се решава на друг начин, затоа што ќе биде сериозно прашање во иднина, затоа што ќе се зголемуваат каматните стапки на светско ниво. Тој друг начин е поддршка на економијата, не зголемување на даноците, рационално трошење на средствата, се со цел да можеме и дополнително, нели, да позајмуваме средства од разни извори за проектите кои што ги предвидуваме, меѓу другото и приоритетниот, како што беше автопатско поврзување на Прилеп со Велес.